Повредени две лица во две сообраќајни несреќи во Пробиштип. Едното лице се здобило со повреди при пад од мотоцикл, а другото лице при пад од трактор. На 7 август во 16 часот и 40 минути во полициската станица Пробиштип било пријавено дека на 6 август во 16 часот и 20 минути на регионалниот пат Пробиштип Кратово ТМ, 25 години, од село Кетеново, Кратовско, управувајќи мотоцикл без регистарски ознаки, изгубил контрола и паднал на патот. Во несреќата со тешки телесни повреди се здобил мотоциклистот, констатиран и во клиничка болница Штип. Извршен бил увид од увидна екипа од Одделението за внатрешни работи Пробиштип. Истиот ден во 19 часот и 55 минути во полициската станица во Пробиштип од Итната медицинска помош Пробиштип било пријавено дека кај нив со тешки телесни повреди бил донесен ИН од Пробиштип. Според пријавеното, тој се здобил со повреди при пад од трактор кој го управувал ВР. Се работи на расчистување на случајот.